Добро вечер, најново издание на Дневникот, во него ќе гледате. Нов локален економско-социјален совет. Од закуп. Општина Куманово почна постапка за формирање на нов локален економско-социјален совет откако на предходниот состав му истече 4-годишниот мандат. Креирање на локалните политики во насока на подобрување на локалниот економски развој како и подобрување на социјалниот аспект на граѓаните остануваат приоритети на локалниот економско-социјален совет. Информираат надлежните од Оделението за локалниот економски развој од Општина Куманово. Креирање на локалните политики во насока на подобрување на локалниот економски развој како и подобрување на социјалниот аспект на граѓаните остануваат приоритети на локалниот економско-социјален совет. Општина Куманово почна постапка за формирање на нов локален економско-социјален совет откако на претходниот состав му истече 4-годишниот мандат, информираа денеска од Оделението за локален економски развој од Општина Куманово. Трипартитното тело и овој пат ќе биде составено од членови на општината, синдикатите и работодавачите. И новото тело ќе ги детектира потребите на локалниот економски развој. Мандатот на оваа тело веќе истече оваа година и планираме сега ново тело, каде што е веќе се спремаат тие дописи што треба да ги испратиме и до синдикатите, и до здружение на работодавачи, и до локалната самоуправа, каде што треба да назначат своји представници кои што ќе бидат во новото тело. Мислам дека вакви тела се формирани и на централно ниво и имаме во 15 општини во државата. Секако мислам дека синдикатот ќе има интерес, има потреба тоа. Ние тие контакти ги остваруваме со работодавачи од Скопје, значи таа е нивната централа каде што има свои членови. Ние испраќаме допис до кај нив од кај што тие назначуваат кои членови ќе бидат представници во телото. Локалниот економски социјален совет се бави со локалните политики во областта на економија, но во известниот период работевме и во локалните политики во областта на социјала. Значи, ако збориме од економскиот аспект, за време на кризата кажавте дека се организиравме, имавме доста поделување на социјални пакети на самите фирми и компании, па по иницијатива на компаниите, која беше прекинат превозот, иницииравме преку Локалниот економски социјален совет тоа да се пушти во градот. Од страна на владата тоа добивме подршка. Па имавме средба со чевларите, каде што увидовме на проблеми со кои се соочуваат, иницииравме на тие проблеми, имавме контакти со премиерот на владата, каде што дел од тие проблеми што ги имаат чевларите беа разрешени. Па ни беше во посета вице-премиерот Битичи во Општина Куманово, каде што наидовме на проблеми со месарската индустрија, каде што се увезува месо и месни продукти од надвор, што беа конкурентни за нашите, така да дело тоа беше сепак разрешено. Тоа е иницијатива што ние го сакаме да продолжиме, да бидеме директно со самите фирми и компании, да видиме со кои проблеми се соочуваат и да видиме што можеме да решаваме на локално ниво, а што можеме, доколку не можеме на локално, тоа да го побараме, да кажеме, од владата и од министерствата кои што се надлежни за таа проблематика со кои ќе се соочува. Пред пандемијата дека имавме проблеми со работната снага, секако а се гледа дека не фалат луѓе, не фалат лица, работници, значи во самите компании, затоа и бројот се намалува нагло. Предпоследната средба која што имавме на Локалниот економски социјален совет, отворивме дискусија и тема за новите работни места и за работници. Донесовме некои активности кои што требаше да се дискутира што со постоечките работници, како да успееме да ги задржиме, дали тоа ќе биде со некои бенефиции од локалната самоуправа или од централното ниво за да ги задржиме. Сега гледам дека многу доаѓаат странци кои што работат и затоа и се намалува. Одливот на младиот кадар е доста голем, така да
наидуваме на многу сериозни проблеми и да, некој период ќе имаме фирми, ама ќе немаме и работници. Предходниот совет беше во проширен состав со вкупно 13 представници од државни институции, како што се Агенцијата за вработување, Центарот за социјални работи и слично. ЛЕС формираше стратегија за локален економски развој, помогна во време на пандемијата, организираше средби со општински и државни институции, споделувајќи мерки за справување со енергетската криза. Локалниот економско-социјален совет Куманово е еден од најуспешните во државата. Околу 2,7 килограми сребрен накит, 33 часовници, како и 160 парчиња облека со вкупна вредност од над половина милион денари, се запленети од мобилни тимови на секторот за контрола и истраги во три контроли на влез во државата на граничните премини Богородица, Блаце и Табановце во текот на изминатиот викенд. Со овие акции е спречен обид за шверц и избегнување плаќање царински давачки од околу 150 илјади денари. Во првиот случај, двајца сопружници на влез во државата на граничен премин Богородица се обиделе нелегално да внесат околу 2,7 килограми сребрен накит. Накитот е откриен при контрола на куферите, при што во внатрешните джебови од облеката се пронајдени 37 пакувања со сребрен накит, а во возилото се пронајдени и 3 сметки од накитот кои биле на име на сопружникот. Во вториот случај станува збор за часовници што мобилниот тим на Царинската управа ги откри при контрола на автомобил на граничниот премин Блаце. Часовниците возачот на автомобилот ги скрил во црни кеси кои ги ставил зад совозачкото седиште. Друг мобилен тим пак на граничниот премин Табановце при извршена контрола на автобус откри заплени 160 парчиња облека наменета за продажба на македонскиот пазар. Автобусот кој се обраќал на релација Белград-Скопје е селектиран за детален преглед при што под клупите и во фабричката шуплина над задните десни тркала се пронајдени непријавените парчиња облека. Во случајот на заплена на часовници и облека против лицата се поднесени прекршочни пријави. Во случајот во кој е запленет околу 2,7 килограми сребрен накит против лицето е поднесена кривична пријава до јавно обвинителство за кривично дело криумчарење, пошто судот донесе одлука за одземање на накитот, парична казна од 2500 евра во денарска противредност и заплена на возилото со кое е извршено кривичното дело. Ние и нашето училиште и наши другари се двете детски книги од авторот Лилјана Тричковиќ, кои што беа промовирани вчера вечер во Занаечискиот дом. Промотор на книгите беше директорката на библиотеката Тане Георгиевски, Христина Алексовска, а пред присутните се обратија Александр Јовановиќ, раководител на секторот за образование во Општина Куманово, и Благе Петрушевски, представник на Сдруженијето Македонци Вардар Ниш од Ниш. Промоцијата беше збогатена и со музичка програма. Настапија Софија Ковачевска со песната «Оро» Мустафа Дитјон на кларинет во придружба на професорот Антонио Тимчевски на клавир и вториот детски ансамбл на културно-метничкото друштво «Српски вес». Тричковиќ пишува речиси целиот живот, но издава книги последните 7 години. Книгите «Танц на дотрајниот мост», «Не ми ја допирај верата», «Прва замолив за љубов» и «Секогаш своја» од нашата сограѓанка, писателка и поетеса Лилјана Тричковиќ, како и на новите детски изданија, може да се најдат во сите библиотеки. По 2 стихозбирки «Секогаш своја» и «Танц на дотрајниот мост» и по 2 романи, «Прва замолив за љубов» и «Не ми ја допирај верата», излегуваат 2 детски книги, «Ние и нашето училиште и наши другари». Да кажам како дојде до идејата да ја напишам книгата «Ние и нашето училиште». Минатата година за време на месецот на детска книга бев повикана од страна на нашата почитувана директорка Христина Алексовска на библиотека Тане Георгиевски од Куманово во детскиот одел и таму беа дечиња од основно училиште Браќа Миладиновци, село Пчиња, подрачно училиште тоа, село Пчиња и Студена Бара. Дечињата беа толку одушевени од она што им читав, песни, раскази, меѓутоа јас до тогаш пишував само за возрастни. И
велам, чека да им подарам книги, ама од друг писател, детски книги, стиковници, им подарив на сите, ама тоа се паметни дечиња, гледат веднаш дека тоа не се мои книги. Па зарем вие немате детски книги, ми велат, велам, немам, ама да знаете дека за сите од вас ќе има песничка и фотографија и книгата ќе ви биде во раце. Така и видна, набргу излезе книгата и мислам дека беше ликовна колонија манифестација и во, на таа манифестација им дарив книги на сите дечиња. И сега, ајде ќе ја промовираме книгата, нели? Вчера ја промовиравме, али се договоривме некаде на 17. октомври со Марио за датумот да биде 20. ноември и си велам, зашто не напишам јас за овие дечиња од Мерошино Ниш, основно школа го вика тоа, Јастрепачки партизани, и да напишам и за нив, бидејќи пред месец дена правив промоција таму во Ниш, дечињата читаа мои песни од ние и нашето училиште. Толку прекрасно ме дочекаа, толку прекрасно читаа, и си велам за овој краток период да напишам и за нив и да ги поканам. И така и видна. Значи, јас напишав книга, и тоа многу брго, може би за 10 дена 37, они се 37 ученици, и напишав 37 песнички. И сега си велам, имам време малку, а зашто не ги преведам на македонски? Значи, ведна следува превод на македонски на сите 37 песнички за 10 дена благодарност на дата песнопој Битола, кој секогаш ми излегува во пресред и секогаш тоа е издавач на моите книги, се заврши, се издаде книгата и излезе и наши другари. Шувам јас од мали носе, ама не издавам. Значи, издавам книги некаде 7 години. И можам да ви кажам дека интензивно секоја година по една книга за тие 7 години издавам и не престанувам, тоа ми е од секогаш била желба и не престанувам, ке пишувам и понатака сигурно. Кога мене ќе ме прашаат која книга вам ви се допаѓа, тоа е некое едно друго прашање, јас секогаш велам сите ми се убави и сите ги сакам, меѓутоа гледам дека мојот роман Прва замолив за љубов најповеќе е најпродаван и најповеќе го сакаат да го читаат и мислам дека треба да се прочита. Не само тој, и Не ми ја допира верата е исто така многу убав роман, меѓутоа тоа е со сосема друга тематика. Па моите книги може да ги купат кај мене, се уште не се однесени во книжара, не од некоја причина дека не можам да ги однесам, меѓутоа цената, ево прашање, значи не може да оди толку скапо, нема никаква заработка на тоа, и затоа ми се јавуваат луѓето и си ги продавам од дома, а ги има скоро во секоја библиотека низ Македонија. Студиото за современ танц Dance Team Fusion од Куманово изминатиот викенд освои неколку награди на интернационалниот надпревар во модерни танци. Во конкуренција со учесници од цела Европа, кумановскиот тим се надпреваруваше со 3 кореографии и освои 3 први места. Добитници се и на 2 специјални награди, и тоа за најдобра продукција и за најдобар тим на целиот надпревар, за што ќе добијат и скромни парични средства. Инаку на самиот надпревар брилираа во конкуренција од тимови од Македонија, Србија, Турција, Белгија, Романија, Косово, Албанија, Хрватска и уште многу други европски земји. Во тек е огласот за државно земјиште под закуп до 3 хектари. Информира раководителот на Агенцијата за потикнување на развој на земјоделството регионално оделение Куманово. Рокот за поднесување на потребната документација е до 26. ноември. Огласот за земјиште под закуп на 3 хектара тече до 26. рокот на поднесување. Луѓе дојда, зема информации што треба да приберат од документи, и веќе некои имаме започнато изготвување на бизнес планови и програма за земјиште под закуп. Мислам дека ќе има доста луѓе. Меѓутим, очекуваме наредна недела ќе има поише, затоа што, како што знаете, кај нас последните денови се собират поише, мада ние стоиме на располагање, како што знаете, како Агенција за потикнување на развој на земјоделие, ги правиме се бесплатно тие работи за земјоделците, така да очекувам да има
голем интерес и за ова. Волонтери вработени во компанијата Drexel Meyer Kumanovo изминатиот викенд организираа акција за пошумување во реонот на село Жегљане, каде што беа засадени околу 1200 садници од видот црн бор. Акцијата ја е реализирана во соработка со јавното предпријатие Национални шуми Подружница Куманово, чиј стручен кадар овозможил техничка подршка и соодветен алат за работа. Пошумувањето е еден од начините да се подобри квалитетот на живот за општо добро со обнова на природните живеалишта и екосистемите. Ова е втора акција за пошумување на компанијата во Кумановскиот регион, а во повеќе акции од ваков вид не само во околината на Куманово, туку и во близина на Кавадарци, Прилеп и Неготино, засадени се околу 11.000 садници. И во продолжение вестите од Македонија. Вработените кај Народниот правобранител почнуваат со мирен протест, но граѓаните и во овој период ќе може да реагираат на неправилностите и повредата на правата, која секојдневно им се случува од страна на субјектите од јавниот сектор. Секоја омбудсман институција во светот, па и Народниот правобранител кај нас, треба да биде самостојна и независна, целосно одвоена од институциите, кон кои презема дејства за заштита на правата на граѓаните, што кај нас не е случај. Поради закочената постапка на усвојување измени на постојниот закон за Народниот правобранител, во моментот не може да се надминат одредени слабости, кои се искажани и нотирани од страна на Европската комисија во извештаите за напредокот на државата, а особено во извештајот за реализираната оценска мисија. Воедно со усвојување на предлог законот за изменување и дополнување на законот за Народниот правобранител кој се наоѓа во собранието, би се спровела препораката на Европската комисија против расизам и нетолеранција при Советот на Европа, која препорачува властите да дадат финансиска независ на канцеларијата на Народниот правобранител за користење на своите буџетски средства без да се бара одобрение од Министерството за финансии, а воедно и да се подобрат финансиската состојба и мотивацијата за работа на вработените кај Народниот правобранител, рече председателот на Синдикалната организација на Народниот правобранител. Според него, потребно е ново законско решение со кое вработените кај Народниот правобранител нема да бидат во кругот на вработени опфатени со законот за административни службеници, туку ќе бидат самостојни и независни. Вработените во институцијата Народен правобранител и како орган на републиката формиран со уставот и законите, јавно ги повикаа собранието на Македонија и пратениците веднаш да спроведат постапка за измена и дополнување на законот за Народниот правобранител со вградување на горе наведените споменати прашања, додаде председателот на Синдикалната организација на Народниот правобранител. Нашата блокада во моментот има име и презиме. Тоа е ВМРО, ДПМН и пратениците на оваа партија кои решија свесно со политичка одлука да ја блокираат својата држава во натамошниот тек на преговорите, рече денеска вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричиќ. Тој оцени дека засега нема изгледи да се донесат уставните измени, но владеачката коалиција не се откажува и ќе продолжи до последниот ден од мандатот на овој собраниски состав да разговара и да ги убедува колегите од ВМРО, ДПМН да не ја блокираат државата и на дело да покажат дека на вистина се за Европска Унија. Според Маричиќ, од декемврискиот самит на Европската Унија се очекуваат охрабрувачки пораки, но не и, како што истакна, нешто спротивно од напишаното во преговарачката рамка и во она што на земјава и е зададено како обврска уште минатата година. Просечната месечна исплатена нето плата повработен во септември годинава изнесува 37.876 денари и е за 16,4% поголема од истиот месец лани, соопшти Државниот завод за статистика. Ваквото зголемување се должи пред се на растот на просечната месечна исплатена нето плата повработен во секторите: снабдување со електрична енергија, газ, парија и климатизација 25,8%, јавна управа и одбрана, задолжително социјално осигурување 24,8%, снабдување со вода од странување на отпадни води, управување со отпад и дејности за санација на околината 20,5%. Просечната месечна исплатена бруто плата пак во септември годинава изнесувала 56.896 денари. Православните христијани денеска го празнуваат Свети Архангел Михаил, еден од најголемите христијански празници и една од најчестите куќни слави.
Празникот на Архангел Михел се нарекува уште и празник на Војводата на сите ангели. Главниот празник на Свети Архангел Михел се празнува на 8 ноември јулијански календар, односно 21 ноември по нов стил. Се вика Собор на Свети Архангел Михел. Тоа е меѓу поголемите есенски празници што нашиот народ ги празнува со домашни служби, меѓу народот познат како Арангел или Аранѓеловден. Тогаш именден празнуваат Ангел, Ангелина, Михел, Мила, Милка, Михаила, Михо, Рајко, Рајна и слично.